Општина Кавадарци преку оперативата на фирмата Изолација поставува нов слој на асфалт на улицата Шишка на делницата во должина од 400 метри. Санацијата на оштетениот асфалт на оваа значајна регионална улица се одвива на потегот од раскрсницата кај ДТВ Партизан до пешачкиот мост кај Основниот суд Кавадарци. Асфалтирањето се изведува на површина од 1440 метри квадратни, каде претходно беа отстранети најголемите оштетувања, всушност таму сега се поставува нов слој на асфалт. Инаку со овој проект општината обезбедува подобра и побезбедна инфраструктура во патниот сообраќај, особено за безбедноста на граѓаните кои управуваат со возила и пешаците кои се обраќаат на овој дел на градот.